Почитувани граѓани, се наоѓаме во старата битолска чаршија, каде што наместо метеж од луѓе, сведоци сме на мртвило и затворени дуќани со спуштени кепенци. Оваа грда слика најмногу се должи на сиромаштијата во која што тоне Република Македонија, како и на репресивната казнена политика што ја воведе владата на ВМРО ДПМН. Во немоќта и неспособноста да се справи со проблемите, оваа власт, почитувани граѓани, ви подготвува уште еден арач. Дополнителни околу 60.000 денари од джебот на сите корисници на фискални апарати, односно од над 100.000 правни субјекти во Република Македонија ќе бидат собрани близу 6 милијарди денари. Од мај оваа година ќе стапи во сила Законот за регистрирање на готовинско плаќање, кој предвидува секој корисник на фискален апарат да набави нова фискална каса заради поврзување на фискалната опрема на даночните обврзници со управата за јавни приходи. Покрај ова, сите корисници на фискални апарати ќе мораат, покрај основната, задолжително да набават и втора резервна фискална каса. Тоа значи дека сите таксисти, здравствени и стоматолошки ординации, адвокатски канцеларии, угостителски и трговски објекти, колонијали, стоваришта и многу други правни субјекти ќе бидат изложени на дополнителен трошок од близу 60.000 денари. Измените на овај закон беа донесени по скратена постапка, лукаво фингирано законот да почне да се применува веднаш после изборите, а за тоа гласа гостинот од Скопје Антонио Милошевски, кој во Битола доаѓа на визита од избори на избори, и пратеничката Лилјана Кузмановска, која сега повторно ја бара довербата од битолчани. Ваквата погубна политика на ВМРО ДПМН, почитувани граѓани, можете да ја спречите само вие, доколку во недела на 27 април масовно излезете да гласате за СДСМ и Здружената опозиција за промени и нов почеток со заокружување на бројот 1.